Токму затоа, драги сограѓани, денес имаме убава причина да му се радуваме на празникот и да бидеме горди на почитта што ја имаме за него. На оваа свечена прилика мора да се потсетиме дека во Народноослободителната и антифашистичка војна на Македонија, за денешнава наша слобода, својот живот го положиле 24.000 граѓани на оваа наша земја. Ако се знае дека настаните од 11 октомври се производ на осмислените активности на македонските борци, тогаш е сосема логично што денес одбележуваме двоен празник: Денот на востанието на македонскиот народ и Денот на борецот се две компактибилни нешта, две нераскидливи алки од македонската низа, кои меѓусебно се надополнуваат. Да се зборува за едната независно од другата едноставно е невозможно. За таквата историска симбиоза претставува задоволство, чест и гордост да се зборува и со тоа да се оживуваат настаните од борбената епопеја на Македонија и македонскиот народ. Вадењето на виделина на епизодите од нашата историја, во кои главни протагонисти се возљубените луѓе во својата татковина, кои биле непоколебливи во намерата да го претворат слободарскиот сон во јаве, е наша обврска и исполнување на нивниот аманет. Македонија во виорот на Втората светска војна била зафатена од пламенот на Хитлеровиот фашизам. Окупацијата на татковината била причина за незадоволство, револт и гнев кај македонските родолюбци. Да се биде стопан на сопствената земја, да се биде свој на своето и да се дочека слободарската мугра, бил главниот порив на граѓаните на Република Македонија. Иако слабо вооружени, македонските борци биле недвосмислени во намерата да покажат на дело како се брани татковината. Тие ставиле печат на непишаното правило дека нерамноправната битка може да ја добие и послабиот.